Министерството за внатрешни молчи за видеото кое вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи го објави на својот Facebook профил, на кое се гледа како, додека проверува дали се спроведува двојазичност во државата, управувајќи со возило зборува на мобилен телефон. Алфа упати прашање до МВР, дали за Османи законите ќе важат како и за сите граѓани во државата. Вице-премиерот за евроинтеграција Бујар Османи неодамна на својот Facebook профил објави видео на кое се гледа како зборува на мобилен телефон додека управува со возило. Дали за ова дело ќе следи прекршочна пријава како што предвидува законот? До почетокот на овие вести не добивме одговор. Инаку самото возило марка Шкода кое го управува вице-премиерот е донација од Европската унија наменето стриктно за спроведување на проекти од Брисел, а двојазичноста не е еден од нив. За коментар директно ја прашавме и делегацијата на Европската унија во земјава. Бујар Османи неодамна објави видео на својот Facebook профил на кое се гледа како додека проверува дали се спроведува двојазичноста во државата, управува возило Шкода, кое е донација од ваш проект и наменето исклучиво за мониторинг на европски проекти. Двојазичноста не е проект на Европската унија, каков е вашиот коментар за оваа случка? Ни од таму нема одговор до овие вести. Во меѓувреме, додека целата македонска јавност го чека 15 октомври да види дали Брисел конечно ќе даде зелено светло за старт на преговорите, се чини дека евроинтеграциите не се приоритет за вице-премиерот задолжен за нивно спроведување, затоа што двојазичноста не е меѓу препораките од Унијата. Инаку ова не е прв пат Османи да биде уловен како прави сообраќаен прекршок. На 30 мај некои медиуми објавија снимка од возило за кое тврдат дека го управува вице-премиерот, како поминува на црвено кај Клучката кај Момин поток. За овој прекршок, освен парична казна, се предвидува и одземање на возачката дозвола. Инаку видеото Османи го објави на својот Facebook профил. Во автомобилот се вози заедно со директорот на Агенцијата за спроведување на двојазичноста Илбер Села и целото е само на албански јазик со исклучок на една секвенца кога вице-премиерот зборува со македонец од известна институција. Дали ова мултиетничност на дело кога едно видео што треба да има улога на промоција е наменето само за одредена публика која разбира албански, што е со граѓаните кои зборуваат македонски, турски, ромски, влашки и останати јазици?